Општините од источниот регион веќе ги кројат буџетите за наредната година. Реконструкција на регионалниот пат од Виница до Делчевско Бигла, еден од најприоритетните проекти за градоначалникот Ивица Димитров. Овој пат ја крати општина Виница до гранично премен со Бугарија за 10 километри, а пред се знаеме дека меѓу село Истибања и Каменица има доста одрони, па голема е фреквентноста на возила кои што го користат овој пат. Значи, овој пат се надеваме дека ќе влезе во програмата на Владата на Република Македонија, а секојдневно разговараме и со директорот на Фондот за патишта и со министерот за транспорт и врски. И за градоначалникот на Пробишти, Драган Анастасов, приоритет е подобрување на патната инфраструктура. Реконструкција на регионалниот пат Пробиштип до село Крупиште е приоритет за наредната година. Инвестицијата ќе чини 6 милиони евра, а ќе овозможи брзо поврзување со новиот експресен пат Кочани-Штип и со автопатот Штип-Миладиновци. А се очекува наредната година Пробиштип да добие дом за стари лица, бидејќи инвестициите не се големи. Тоа е еден од нашите приоритети кои што правиме преадаптација на просторот во здравниот дом на Ада Михајлова, каде што имаме огромен простор кој што не е искористен, ги има сите основни елементи за услови таму за старечки дом. Тоа ќе биде приоритет наш од програмата. И останатите општини веќе работат на новите буџети, преку средбите со граѓаните ги прават програмите за работа на општините и на јавните претпријатија и кои проекти ќе имаат приоритет за реализација од народните пари.